Покрај новоотворената дисциплинска постапка во МВР, Вулнета Зем има и спомен фотографија со лидерот на ДУИ. На фотографијата која доби Телм, началникот Аземи, кој што ги лажил колегите полицајци и го предизвика случајот Флешер, поврзан со синот на заменик министерот Назим Буши, стои прв на групна фотографија до Али Ахмети. За Аземи е отворена дисциплинска како и за двајцата полицајци кои, како што тврди МВР, тој ги довел во заблуда. Аземи им кажал на колегите да ја избришат пријавата за Мерцедес, кој со Флешери возел пребрзо и ги доведувал во опасност останатите возачи на Качанички пат. Лагата на скопскиот полициски началник била дека автомобилот Мерцедес е службено возило. Министерот Спасовски денеска во Струмица дојде со врвот на МВР, ама без заменик министерот Назим Буши. Вели дека случајот е расветлен, откако МВР сообшти дека Мерцедесот не го возел синот на Назим Буши, туку известен Гентијан Колци, вработен во скопски хотел во градскиот парк. Спасовски се виде со началникот Аземи во петокот во СВР Скопје. Се поздравија. Министерот тврди дека не е важно зошто уште тогаш началникот не му кажал за својата ургенција за Колци. А тој пак стоеше до министерот, кој во својата изјава рече дека не знае кој е возачот за која земја ургирал. Воопшто не станува збор дали некој ќе соопшти или нема да соопшти. Постои одел за внатрешна контрола, истраги и професионални стандарди. И нема на мене што да ми каже било кој од нив. Кажува во внатрешна контрола и на основа на тоа секој како постапува, такви мерки ќе бидат превземени. Така да, многу е поважно што мерки се превземаат и за оние кои што се на состанок со мене и кои што ме придружуваат, секогаш кога ќе направат пропуст во работењето. Тоа е многу поважно. Како началникот Аземи за неколку минути разбрал за пријавата за Мерцедесот со регистрација 0202, поврзан со синот на Буши, и како началникот е поврзан со прекршителот Колци, одговор Спасовски не дава на овие нејасни околности. Сите тие работи кои што требало да бидат утврдени, се утврдени од страна на одел за внатрешна контрола. И покрај сите дилеми и мистерии, Спасовски е уверен дека внатрешната контрола го решила случајот Флешери, без да го спомне синот на заменикот Буши.